za prv pat се набави опрема и се изврши обука на летечкиот персонал за гаснење на пожари и тоа го направивме на 3 хеликоптери на најсовремен начин. Извршена е обуката и гледате дека сега оваа единица и тој летечки персонал станаа столбот на заштитата од пожарите. Затоа сакам да им одадам исклучително признание и на началникот и на сите пилоти и вработени во овој одел за нивната пожртвуваност и посветеност кога станува збор за државата и за граѓаните, затоа што за нив нема работно време, за нив нема можам или не можам, туку едноставно секогаш се ставаат во функција на државата и на граѓаните и секогаш кога имаме тешки, сложени состојби, за нас можеби и нерешиви, тука се заедно со специјалните единици на Министерството за внатрешни работи да ги завршат и најтешките и најсложените задачи.